добре дојдовте во новото видео. Како што видовте по насловот, денеска ги оценуваме групите за Лига Шампиони 2024. Подгрупа А, Бајерн Мюнхен, Манчестер Юнајтед, Копенхаген и Галатасарај, како да го кажам, турскиот клуб. Јас мислам дека ќе биде Бајерн Мюнхен прв, Манчестер Юнајтед втор, Копенхаген ќе биде, мислам, трет, четврти Галатасарај, не знам како да го кажам. И по четврто Галатасарај. Ајде група Б. Група Б, Севилја, Арсенал, ПСВ и Ленс. Мислам дека ќе биде Арсенал прв, ПСВ втор ќе биде, мислам. Севилја трета и Ленс четврт. Тоа се, мислам, најслаби се од оваа група. Ајде во група Ц. Ова е добра група. Наполи, Реал Мадрид и Брага и Унион Берлин. Реал Мадрид мислам дека ќе биде прв, нормално. Џуд Белингхам, може сега да го купат и Ембапе. Го има Џуд Белингхам, брат. Тој е јак. Винисиус го има тие. Прв Реал Мадрид, втор Наполи и трет Унион Берлин и четврта Брага, јас мислам. Ајде на група Д. Бенфика, Интер, Салцбург и Реал Сосьедад. Интер ќе биде прв, мислам. Бенфика втора, Реал Сосьедад трет и Салцбург четврт. Ајде на група Е. Група Е. Фејенорд, Атлетико Мадрид, Лацио и Селтик. Атлетико Мадрид ќе биде прв, Лацио втор, мислам, Фејенорд трети и Селтик четврти. Како што? Група Ф, група смрти, ја. Ова е група смрти 2024. Парис Сен-Жермен, или така наречен ПСЖ. Дортмунд, о, извинете. Дортмунд, Милан и Нјукасл. Што да кажам? Јас мислам дека ќе биде прв Милан, втор ПСЖ, трет Нјукасл и четврт Дортмунд. Многу се, мислам, нема ништо да направи Дортмунд на Лига Шампиони. Ајде, група Г. Манчестер Сити, Лајпциг, како да го кажам, Црвена звезда и Јанг Бойс. Манчестер Сити прв, исто вака како што е Лајпциг втор, Црвена звезда трета и Јанг Бойс четврта, јас мислам. Група Х. Малку. Барселона ги има најлесните клубови. Барселона, Порто, Шахтиор и Антверп. Барселона ќе биде прва, Порто втор, Шахтиор трет и Антверп четврт. И сега ќе ви ги покажеме групите сите наеднаш, еве ги. Извинете, ми ѕвонеа другарите, умно мислам не се виде. Еве ги групите, ако не сте ги виделе. И тоа е тоа ќе биде за ова видео, мислам дека ви се допадна, многу е кратко, ама ова беше оценка. И тоа е од мене. И чао!